off pit lights. Драги гледачи, еве Боже. Еве Боже, бе викна да зеве бе изјава. Ало, овдека од предлада. Извинете, господине. Па за ова ли не викнавте? Како не ви е срам тука со господине Вислав? Бе, господине истражувачко новинарство, бе. Каде ви истражувачки од дух, бе? Па ние ли треба да ви викнеме за да регистрирате вакви моменти, бе, господине, бе? Па што е ова со мечката? Зашто бе век ексклузивно, што? Па малку фантазија, бе, господине истражувачко новинарство, бе. Па не е владата која дојдовме на власт. Знаете ли, дека ние кога се собравме и првиот ден си дадовме така символично, си дадовме како едно мото наше, ке утепаме ли мечката? Утре ден та разбравме дека у ствари мечките се заштитени и не спеме да утепаме мечката. И се сакаме бара малку да помрднеме, за да види овој народ дека работи тргнали малку напред, нали ме разбирате? Понапред сакам само малку да најподбутнам. А ова фатила зипски сод вие. Тоа е господини истражувачко. А вие вас у ствари слоганот ви беше на вас дека со 100 чекори преродба, у 100 чекори ќе биде, не шо со мечката? Да. Вие која донесовте тој слоган, кога го направивте, ние мислевме дека тие 100 чекори ќе бидат напред за преродба, а не што на што личи ова, бе, бола, бе, видите? Господине. Е, видите овека? Па токму тоа е, господине, тоа е символиката на нашиот слоган за 100 чекори. Па како па ние тргнавме, господине истражувачко, не нас гледате, тоа се нашите министри, заедно со нашата госпоѓа министерка. Е, види ова да што личи? Па ние кога ве биравме со тоа програмата со 100 чекори преродба, мислевме дека ќе бидат напред чекорите, а да што личи ова богати? Де кажи ти, ајде. Еве, господине истражувачко, на врасто. Па кај ви е визијата, бе, господине истражувачко? Па тоа е само оптичка варка. Па каква оптичка варка? Гледам, назад се враќаме, па назад. Па добро, вие не ли почувствувавте дека ние кога тргнавме со брзина огромна, поголема од пропишаната напред? И? То создаде невидена љубомора кај сите ме. Па со поголема брзина од пропишаната напред. И шо? Па најсериозно ви зборам и се моравме да ги вратиме назад за да не се ствари љубомора, се одиме 100 чекори напред, односно назад, за да можеме после од еднаш да тргнеме напред, затоа што не виде што се деси. Не фатија грците и србите на радар, не фатија овие албанци ве не устапица, не фатија грците на зап и Европа почна да ни става свашта и секакви глупости таму у извештаите. Не смееме, тоа е класична љубомора. Па добро, зошто се враќаме назад? Како се тие чекори што ни бедат? Па добро, да, зар вие не чувствувате? Па нели гледате, господине истражувач, вамо гледате, господине истражувачко новинарство, нели гледате дека намерно не вработуваме никого, дека намерно не ги покачуваме платите, дека намерно. Ма најсериозно ти зборам, господине истражувачко новинарство, ти сами треба вие тоа да го осетите. Намерно не создаваме такви услови за да не бодеме у очи и заради таа класична љубомора да не ни прават сопки, за да можеме најнормално да си влеземе во Европа. Значи ние, господине истражувачко новинарство. Значи ние практично сега зибаме залет на овие други ви даваме фора и после да влеземе заедно со видите како како тоа е тој проектот за конечно беше, господине за заедно да влеземе во Европа. Гледате како ексклузивни вести тоа е. Ви благодарам многу, да. Господине, продолжете со бечката да ја скршите кичмата, а ние со други довости дете. Биле паника за вашата телевизија. О, со други емисии, о, друга прилика. Капетајц!